Со затоплувањето на времето, а со тоа и на водата во реките, рибокрадците се впуштија во недозволен улов на риби, како по реката Брегалница, така и по другите помали реки кои течат во Кочанската котлина. Со мрежи, сакови и други средства ги пребаруваат подната по бреговите на реките од каде вадат капитални примероци. Бидејќи пред камера никој не сака да зборува, вела дека рибите ги користат за исхрана, а бичокот го продаваат по 200 до 250 денари за килограм. Најчесто се лови клен, иако излегува и по некој примерок краб, мрена и караш. Тоа што ситуацијата ја прави парадоксална е што мрежарите се жалат дека посурови рибокраци од нив се луѓето што рибниот фонд го касапат со експлозивни средства, па дури и со помош на електрични шокови, при што страдаат и најмалите рипчиња во реките. Кога на сето тоа ќе се надобра за честите загадувања на реките со разни химикалии кои предизвикуваат масовен помор на рибите, станува јасно зошто Брегалници и незините притоки се повеќе се мртви реки со сосема ограничен животински свет. Во целата ситуација загрижува што речи се никој не води сметка што се случува со рибниот фонд во реките, бидејќи истите немаат концесионери, па по нив секој прави што ќе посака. Проблемот го прави посложен фактот дека честите загадувања ги одбиваат рибарските здруженија, евентуално да ги земат под концесија и на нив да организираат законски и плански риболов.